Со честитка за среќни празници, СВР Битола денеска и со препораки и совети до граѓаните за безбедно прославување на празниците што престојат. Апелираат да не се конзумира алкохол во големи количини, бидејќи истиот е главна причина за сообраќајни незгоди. Ако конзумирате, тогаш немој да управувате со моторно возило. Земете такси или клучот дадете му го на близок кој не пиел алкохол. Заборавете на петардите и користењето пиротехнички средства на јавни и други места, бидејќи така ќе претставувате голема опасност за самите себе и за останатите кои се во зоната на дејство на пиротехничките средства, петарди, светлечки проектили, огномети и слично. Ангажирајте лиценцирана фирма која што поседува лице обучено за нивна употреба. Не користете огнено оружје, гасни пиштоли и секако заштитете се од кражби. Задолжително пред напуштање на домот обезбедете го вашиот дом и вашите скапоцени предмети. Не чувајте пари, накит и други вредни работи во вашиот дом. Внимавајте на вашето моторно возило. Не оставајте вредни предмети на видливо место и не го оставајте отклучено со клучевите на брава. Ве советуваме внимателно користење на социјалните мрежи, како и објавување на слики, места и слично, со што им укажувате на останатите дека во моментот не сте дома и сте лесен плен за кражба. Пред напуштање на вашиот дом, проверете ги куќните апарати, ламби, свеќи, сијалички, останати апарати или предмети кои можат да предизвикаат пожар. Доколку во средината каде прославувате забележите лице или група на лица кај кои е можно нивното прославување да излезе од контрола, оддалечете се и пријавете кај најблискиот полициски службеник или на 192, или доколку сте во угостителски објект, пријавете кај сопственикот на локалот. Ако сте во странство, тогаш никогаш не се движете сами, секогаш во група, затоа што на тој начин се заштитувате сите меѓусебно. Одржувајте контакти со најблиските пред заминување, обезбедете телефонски број и дополнителни информации за најблиското конзуларно претставништво или амбасада.